Денес и утре два дена пауза на Европското фудбалско првенство. Познати се осми на финалните двојки, а нокаут фазата почнува во сабота на 26 јуни. 18 часот, Амстердам Арена, значи во Амстердам, во Холандија, се среќаваат Велс и Данска. Веднаш потоа, во 21 часот во Лондон, Италија ќе ја пречека Австрија. Во вториот ден од осми на финалето, на 27 јуни во недела, Холандија ја пречекува Чешка во Будимпешта, а во 21 часот во Севилја Белгија ќе игра со Португалија. Ова е еден од така наречените специјалитети на осми на финалето. Во понеделник на 28 јуни, Хрватска игра против Шпанија во Копенхаген од 18 часот, а од 21 часот во Букурешт, Франција ќе ја пречека Швајцарија. И последниот осми на финален ден е понеделник, 29 јуни, деликатесот на осми на финалето во Лондон, на Вембли, Англија против Германија. Од 21 часот во Глазгов, Шведска ќе ја пречека Украина. Потоа ќе следуваат пак два дена пауза на 30 јуни и 1 јули, па ќе стартуваат и четвртфиналните дуели. Не очекува уште многу, многу, многу интересни збиднувања на Еуро 2020. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.